Политичките дезинформации не се нов концепт. Кога зборуваме за политички дезинформации, мислиме на лажни или наведувачки информации, намерно создадени за манипулација на јавноста за некаква политичка корист. Всушност, политичарите најчесто се користат со дезинформации за напад на политичките противници, но и за да влијат врз одлуките на гласачите. Тие често знаат да бидат многу креативни во своите излагања, па наместо да слушате какви подобрување или промени ќе направат доколку им го дадете својот глас, нивните говори се претвораат во црна кампања и напади за тоа колку се лоши и неспособни нивните политички противници. Па така може да слушнете најразлични невистини за предизничкиот кандидат или пак за политичката партија која тоа ја представува. Неатко знаат да цитираат дел од стари изјави на противникот, кои не само што не ги представуваат целосно, туку и доста успешно ги вадат од контекст. Доколку противничката партија или против кандидатот е од друга етничка припадност, тогаш неточни информации и обвинувања за одреден политички проблем се претвораат во обвинување и етикетирање на една цела етничка заедница. Па така, наместо понудено решение на некаков општествен или политички проблем, постојано слушате монолози како одредена етничка група е виновна за секој неуспех што се случува. Обратната верзија на ова е кога етничката припадност на партијата се користи за да се представи политичката партија како жртва и да се избегне одредена одговорност. Политичките партии, според своето позиционирање и идеологија, често знаат да станат ехо на веќе познати дезинформатиски наративи. Било да се тоа проруски или евроскептични партии, на крајот од денот вие имате мегафони кои користејќи иста терминологија ги шират по ракета на Москва или други антиевропски земји. Иако ширењето дезинформација секојдневно во политиката, последиците кои тие ги предизвикуваат се многу штетни. Политичките дезинформации не се само црнување на уградот и кредибилитетот на противниците за време на изборите. Тие всушност го подкопуваат демократскиот процес, бидејќи одлуката за кого ќе гласаат граѓаните во ваков случај се заснова на лажни, искривени и погрешни информации. Затоа, кога ќе одлучувате за кого ќе го дадете вашиот глас, внимавајте дали одлуката ја носите врз основа на понудена политичка промена која вас ве засега, или пак врз база на наметната омраза и казна кон другиот политички кандидат. И секогаш, ама баш секогаш, проверувајте ги фактите.